Сопственик на паркингот, кој што е милионски бизнис, е македонски државјанин од Пробиштип, кој што работи како шофер на Волканов. Во Бугарија сите знаат дека паркингот е на Волканов. Ама правно во документите стои дека сопственик на таа фирма е македонски граѓанин од Пробиштип. Човекот живее во мал стан во руинирана зграда во Пробиштип. Овој Волканов на негово име ја става фирмата која што ја зима концесијата на паркингот. Дечко појма нема, а може и има, му даваат 1000, 2000 евра. А позади него стои Волканов. Волканов е газда на Булмак и на рудникот Злетово. А еве го Волканов со кого е. Овој политик до Волканов се вика Христијан Мицковски, во моментот претседател на влада. Това е домът на Горанчо. Там не откриваме никого. Близка на Цветковски пожелала анонимност ни кани в дома си, за да ни разкаже повече. Какви милиони, бре? Земал на заем пари од тук, од комшии. Она кој имал, нема да земам. Ја ако имам, нема да земам од тебе пари. Знаеш ли зашо се потпишал? Зашо сиромаш? Кој стои зад ова? Кој политик?